Електрични колички, велосипеди за возрасни и деца кои имаат пореметување во движењето и функцијата на долните екстремитети, инвалидски колички. Ова се само дел од ортопедските помагала кои раководството на Општата болница од Прилеп денеска одлучи да ги донира на лицата со инвалидитет од градот и околните села. Во склоп на донацијата која ја добивне од невладината организација The Salvation Army од градот Вастерас од Шведска добивне одредени ортопедски помагала кои можат да им послужат на граѓаните на општина Прилеп кои имаат за тоа потреба. Тоа се однесува пред се на електрични колички за инвалиди со отсечени екстремитети, тоа се однесува на велосипеди за возрасни и за помали за деца кои се наменети за деца со одредени пореметувања во движењето и во функцијата на долните екстремитети. Исто така на располагање имаме и 10 механички инвалидски колички, овие помагала кои се донесени од страна на ова невладина организација. Ние во моментов немаме потреба да ги користиме и ги ставаме на располагање на граѓаните на општина Прилеп. Лицата со инвалидитет кои доставиле претходно барање и соодветна медицинска документација, денеска од раководството на болницата го добија ортопедското помагало кое им е необходно. Ја поздравија донацијата на општата болница, потенцирајќи дека со овие помагала ќе им се олесни многу секојдневниот живот. Јас сум многу задоволен од оваа донација што ми се пружи мене. Ќе бидам толку задоволен што живото мене ќе ми се продолжи многу. И јас сум многу задоволен. Зашто точно аплицирате вие? Аплицирам за инвалидска количка на скутер. Јас сум благодарен што ми се пружи вака прилика да добијам оваа количка, бидејќи сум останан поќе дома, а така ќе можам да појдам да си купам од планица, децата ми се на работа. Каде се село, селска населба. Нема никој дома, така че количката ќе можам да излезам, а со оваа количка што имам сега, не можам ни да слезам, ни да се качам горе. И да врани, јас сум надбор. Општата болница Борка Талески досега соработките ги остварува преку невладините организации од различни градови од Европа. Тешко оди процедурата за добивање на средства од Европската унија, како и набавка на софистицирана опрема. Тоа досега според директорот на болницата се реализира преку градовите во земјите членки на Европската унија, најчесто грчките градови, па затоа од клучно значење евроатлантската интеграција на земјава, истакна Богоески. За да ги оствариме тие наши речам планови за одредени активности, реновирање, пота сончеви колектори и други активности кои се спаѓаат во делот на екологијата, ние сега мора да се поврзуваме со некој град од соседниве држави која е членка на Европска унија. Најчесто тоа се организира со грчките градови. И јас мислам дека ние би биле во многу поповолна позиција кога би биле членки на НАТО и Европска унија и на тој начин директно би учествувале и би добивале средствата. Затоа сметам дека ова прашање во врска со изјаснувањето на референдуму ни е клучно прашање и треба сите масовно да излеземе и да се приклучиме кон заедницата на европските земји за да може понатаму многу полесно да добиваме средства. Од друга страна, многу полесно нашите стручнаци ќе можат да одат во европските земји, во соодветни центри, да се едуцираат и да донесат нови методи, нови начини на лекување кои ќе значи подобро здравство за нашите граѓани, а многу полесно ќе можат да дојдат стручнаци од надвор и да извршуваат одредени процедури и постапки кои понатаму ние би почнале да ги пременуваме. Донираните помагала болницата ги доби од невладината The Salvation Army од Шведска, истите се наменети за да им го олеснат секојдневието на лицата со инвалидитет од Прилеп и околните села.